Е, во оваа огромна криза, предизвикана од проклетиов вирус, кој не сакам и понатаму да го споменам и го игнорирам некако, ко да не постои, што е можеби и најдобриот лек, освен што како превентива, сепак мора да ги почитувате мерките. Ви кажувам, за да не бидам дволичен, и тоа секако помага, колку и да не ни се допаѓа. Значи, во кризава секој се снаоѓа како умее и знае да дојде до некој хонорар. Еве, на пример, некој работи за бедни пари како хонорарец во владата. И тие, мислам, затоа не сакаа долго време да ги кажат имињата на хонорарците. Да, не дека кријат нешто, туку срам им е да не излезе многу малку ги плаќаат за ич ангажман. Е, јас, бидејќи не умеам како другите да се вработам за да ништо не работам, нешто што, за жал, стана врвен приоритет во соништата за успех на младите генерации и во низа, но секако не по нивна вина. Значи, не умеам така, па да ви кажам, размислувам да ги тужам сите политичари. Да, затоа што, ај што не не помага, туку очигледно дека сакаат и левот да ни го земат. Па ај бе, кажете ми, кој на нас ќе ни се смее по оној циркус што се случува во собранието последниве месеци, а? И не само јас, туку сите што вршат слична дејност на мојата, односно се обидуваат да ве насмеат во овие никакви времиња, треба да размислат и да тужат. Па не може бе вака, сите политичари станаа комичари. Е, абе, народот ви се смее, а за жалење сте и народот и вие. Дај бе, бидете малку сериозни и работете го она за што сте платени од народни пари. И оставете не несериозни да бидеме ние, на кои тоа ни е работа, и да внесеме малку дух и хумор кај овие напатени луѓе на кои веќе сѐ им е преку глава. Еве, на пример, да ве насмееме со тоа што ќе ви кажеме дека се размислува со протокол повторно да проработат оние ресторани за прослави. Па така бе, така, нека се зезне уште некој, а не забранија минатава година свадби. Кај бевте 2000-та кога јас се женев? Баба ми, сирота, викаше кога одведов прв пат дома една од можните кандидатки: „Ти мора да си Милица.“ „Не“, вели таа. „А Бојана?“ „Не, не.“ „Е, па тогаш мора да си Марина.“ „Да, знаев. Мој Драган сѐ за тебе зборува.“ Ха, кога ја прашав колкумина беа пред мене, ми рече: „Седум.“ Ама откако ми ја виде фацата, рече: „Еве, ако ти е за утеха, ти ми беше првиот. Сите други после тебе.“ Е, а пред да се оженам, во страшна мода влегоа оние лутките, знаете, а? Ги дуваш, ги легнуваш во кревет и тие ти служат наместо жена. Не ја видов разликата многу, но добро, добро. Тргнав во тој шопот и велам: „Дајте бе една лутка за дома.“ „Нема проблем“, велат, „сакаш смарт или не?“ Се зачудив и велам: „Па дајте смарт, ако е за исти пари, што има врска?“ Платив и си ја однесов дома. Пак не ја видов многу разликата, но по три дена ја вратив. „Дајте ми друга, некоја што не е интелигентна.“ „Зошто?“, велат. „Па затоа што оваа не сака да легне со мене. Ете затоа.“ Ама вие можете и да легнете, и да седнете, или пак да стоите. Важно е само убаво да се чувствувате и да се насмеете преку сѐ она што ќе го видите и денес во „Нема љутиш“. Ти, бре, колку заврши школу? Осам разреда. Основну и 3 години средњу заврши вечерњу. Збор ѓубре е именка и може да се користи како опис на карактерна особина на одредени некарактери. Зоки доваѓа у школу, учителка му вика: „Зоки, како не ти е срам на тебе? Куде беше вчера, нема те у школу?“ Порано сум магаја за 2 недели работа у Мерцедес да купам. Добро. Сега више не е така. Е, сега колку ти треба? Сега ми треба најмалку месец дена. Мерцедес е тој. А тебе? Ајкула живеела на земју 3 милиона години. Па како е тој могуќе, бе, другарче, бе? Па земја е стара само 2021 година. Абе, ти си немогуќ. Во животот променив многу работи. Дома променив сѐ. Го сменив работното место. Го променив најдобриот другар затоа што сфатив дека тоа никогаш и не бил. Ги менував и девојките, сѐ додека не ја пронајдов вистинската. И сега кога ќе помислам, по постојано менував сѐ. Само едно нешто не сменив и беше секогаш до мене. Сано, мојот најдобар пријател, кој дури и мислењето ми го освежува. Потврдено од семејствата во Македонија. 30 години Кватро. Квалитет кој не се менува. Секое дрво си има свој живот и своја приказна. Арис Лењино го продолжува животот на производите од дрво, кожа, медијапан и пластика, спречува надворешно влијание и на волшебен начин им дава сјај на вечна младост. Лењино од Арис, толку добар, што и Пинокио би сакал да го има. Имате малку простор? Со Торе Смарт Меликони можете лесно да ги споите машините за перење и сушење со универзалната кит преграда. Смарт верзијата има полица на извлекување со осум заштитни подложки и 6 метри ремен за сигурност. Компатибилен е за сите стандардни и слим машини. Производите на Меликони се произведени во Италија, а вам ви се достапни во Нептун и Сетек. Смирува, релаксира и помага за мирен сон. Повеќе магнезиум, значи помалку стрес, замор и депресија. Визијана МГ 290. Премиум грижа за вашето тело. Да ти кажу право, замисли ме сега, бата Стојко. Зашто викаш тие не можу да биду поп по стари години, а? Па затоа што ти не си магаја да бидеш поп ни во млади години. Немаш школу, Ставре. Ја немам школу. Па сам био, бре, 8 години у школу. А колку заврши? Па четири разреда. Е, па тој ти викам. Немаш знање. Е, здрви ми се гузица на овој. Тој може да биде од два разлога само. Или тај блок по тебе има нешто, или тај твоја многу знае, твое знање. Која е моја? Гузица твоја, која моја? Знање имае, јас сам немае. Ти, бре, колку заврши школу? Осам разреда. Основну и 3 години средњу заврши вечерњу. Е, добро, и што е тој многу? А ја што имам животну школу, а? Па знаеш ли, бре, ти, бата Стојко, дека ја нема куде не сам бија и нема што не сам видеа, а? Абе, што разбираш ти, бе, Ставре? Ти га немаш основно знање, бе. Ја? Леле, што ме нервираш. Еве, ајде, питај ме ти, ја ќе ти одговарам. Како на квиз. Ајде, се ми испрашај. Ти прашај, ја ќе одговарам, ако треба и кривично. Што е тој H2O? Вода! Пие воду ко во, не знаш што е H2O. Ајде, бре! А што е тој H2O, H2O, H2O? Поплава! Те однела. Абре, јас сам ти прошница, бата Стојко, викам ти. Ајде, питај, питај! А што значи тој, ако у лев џеп имам 100 евра, а у десен џеп имам 200 евра? Тој значи само едно, дека си ги заменија чакшире или ти панталоне, пошто ти толку паре не можеш да имаш. Ти си голча, бре, бата Стојко. Ха, градски голубар. Ама немој сак да се вреѓамо, па ми сме другари, пријатели. Ја, сакат виде дека знам знање, пријатели. Ајде, море, најголем пријател на човека е куче. Е, куче. Низ пример ќе ти покажу дека е такој. Е, овакој. Значи, земеш и у кокошарник, затвориш цел ден куче и жен. Отклучи ги на крајот ден и да видиш кој повише ќе ти се израдуе, куче или жена. Па куче, нормално. Што е, бре, туј нормално? Леле, па ја забрави. Да иду, бре, да го отклучу кокошарник, цел ден су унутра. Леле, ќе се врату обавезно, чекај ме. Освен ако не ме утепа онај мојата, па да се израдуе повише она од куче. Чекај ме. А, бре. Малецак Зоки. И нема го у школу три дена, четири дена. Дојде му на учителку до туја, стално се тој понављал. И Зоки доваѓа у школу, учителка му вика: „Зоки, како не ти е срам на тебе? Куде беше вчера, нема те у школу?“ „Учителке, тато беше у болница.“ „Ај, срам да ти е, туј мислиш ќе ти поверују. И пред тој ми кажа два-три дена, и пред тој кад те немаше дека татко ти у болница. Само лажеш туј, срам да ти е.“ „Ама, учителке, стварно у болница, па тато е доктор.“ Шушлик. Годишно доба, есен. Пожутуев листови на дрва, малку појак ветер ги оддува, а ветрометина ги собере у некој ќош и ги направи во отпад, или нашки кажано, шушлик. Ѓубре. Збор ѓубре е именка и може да се користи како опис на карактерна особина на одредени некарактери. Карактерна особина комплекс на вишу вредност го објаснува особу која пати од комплекс на вишу вредност. Ова кој? Има константну потребу да го докажуе на други своју надмоќ. Истакнуе дека е најубава, најпаметна, нај, нај, нај. По Карл Густав Јунга, комплекс е констелација на осеќања, запазувања и вредности и утиче на понашање на поединци. Све тоа е комплексно или сложено за објаснување. Попросто за таквога човека е да се каже шушлик. Дојдеа тешки времиња. Све е потешко бизнис да се работи. Не знам зашто да го збориш, зависи за кога како. Куде мене па не е толку лошо. Не е толку лошо. Порано сум могаја за две недели работу Мерцедес да купам. Добро. Сега више не е така. Е, сега колку ти треба? Сега ми треба најмалку месец дена. Мерцедес е тој. А тебе? А, ја тој појма немам да ти кажам, право, сега жено да го прашам. Она е по финансии. Ја повише оператива, тие такви работи. Ало, е, здраво, Злато, шо правиш? А? Е, Злато, да те прашам нешто, бе. А, колку време ни треба на нас да га купиме Мерцедес? Ај, вика да проверила, браво. Аха. Колку? Аха. Да, да, имам гост седи. Да, ќе си дојде. Важи. Видимо се. Ајде, чао. Чао, чао. Вика, 6 месеца ни треба. Е, зашто толку многу? Па, Мерцедес е тој, бе, германска фирма, што знам. Ја, кад зимам тој, сакам топ тан да земам. Радници, машине, погони, све. Право си, мајко ми. Смената не е више. Е, те викам, кој работи, тој и греши. Е, па ја баш за тој па неќу да работам. А сакам кад други работи. У, па још ако работи ви за мене. Тој сам га видеа од наши политичари. Е, иха, боле нема. Ништо не работиш и за тој ништо не можеш ни да погрешиш. А, мада они може, може они чудо да направи. Само наши политичари може ништо да не работи и па да погреши. А, и пазите, за тој никој да не ги се наљути. Е, па баш за тој решимо и ја и тате да направимо своју листу и да наступимо заедно на овие локални избори. За разлика од некои други, што без вас сами или едини, куде нас ќе може ви да бира барем од двојца, да, значи ќе има ви избор. Или тате, или ја. Програма нормално ќе е обемна и богата како трпеза за слава. Ама ми нема да го пишуемо. Ја, може некој да го препише, бре. Не, не, само слоган ќе га истакнем, обавезно. Ништо не обеќамо и тој ќе га испунимо. Ваше е само да не поддржите. И такој заедно ќе идемо напред, ви ќе не подгурнете, а после ми вас ќе ве повлечемо. Да, и за тој ќе гласате за нас, а не за овие што 30 години ве влечев за нос. Е, ќе направимо многу промени. И си ќе работив с мене. Само с мене можев да направив добар резултат. С мене исто како да сте сами. Зашто увек е боле да сте сами него опкружени с неспособни, кои повише ќе ви сметав, а на крај можев и да ви сместив. Или да ве сместив на повише време. Рибарчиња, другари од малецки. Ама и заразени околу риба, знаеш. Нормално, кога ќе иде кад е сезона, знае се, Дојран, Карашката работи. Чамац изнајмив, тамо сред езеро. Мунев се, бре, рани, врани, прихрана, ово било, оно било, сат време рани, не лебови, не прихрана, не црви, не. Абе, нема што не фрлив. Погодив дубину, фрлив. Абе, свака рука, там, закачи. Тури чуварку. Па, да, закачи. 3-4 сата. Више пред стамнување, многу нафаќав рибе, фаќав таму по 20 кила, по 30 кила рибе. Е, пред стамнување, вика, дај, вика, како да га бележимо место, вика, и утре, вика, па да дојдеме на исто место, вика, што правиме? И текне му на едно од тие двојца, вика, ја знам како. Мајче се облаче, блјо, во езеро доле. Бре, овој га гледа, по чамац е, не е по чамац, овамо е, намо е. Едно време тети, глум, искаче, бе. А куде беше? Вика, па нели да бележу. Па добро, бе, што бележи? Па, бележи, вика, да дојдеме утре исто, на исто место. И па што бележи, бе? Па вика, бележи га чамац одоздола. Како бе чамац одоздола? Па јутре ако дојдеме с друг чамац. Добар ден, господине. Добар ден. Исправи? Исправи. Виде ме. И тој одвај. Теше да се утепам за малку. Лични документи, мислам. А, тој не носу. Па мене ме свиов дека знае. Господине, не носите лични документи, возевте од погрешната страна на коловозот со неприлагодена брзина. Дали знаете дека глобата е 30 евра? Звоно? Звоно? Оно е на камбанерију. Оно е зградиче до црквиче, одма што е. Значи немате звоно. Тоа се дополнителни 10 евра казна. Светло? Тропна нешто прегаз, ја не се обрна да виду. Оно е било. Аха, значи немате и светло. Тоа се плус 25 евра глоба, а знаете дека мора да имате светло, може да ве прегази некој ако возите ноќ. Мене да ме згази? Да, вас. Нема шанса. Господ е с мене. Кој? Господ. Господ? Се возите двајца на велосипед без багажник. Господине, па тоа е дополнителна глоба од 45 евра. Ама, господине, зошто се смеете? Треба да платите вкупна глоба од 110 евра. Смеју се, затоа што ми текна. Иде мој клисар позади мене, пуни му руке торбе. Колку треба он да плати? Зошто? Па он нема ни велосипед, точак ти што викаш. Повелете. Газда! Колку е газда, толку ти домаќин. Кажи, мајсторе, кажи! Дојди малку. Слушај ока, ќе купиш едно 10 штекера. Од куде? Било од куде, не е важно. И ќе земеш едно 50 метра кабел. Било од куде? Како бе од било куде? Не од било куде, после струја ли да те утепа? Од Кабелко ќе земеш. Од... Ај, ај, мајсторе. А, мајсторе. Е? Од Кабелко. Е, од Кабелко, Кабелко, ама дебелко. Глеј. Фабрика за инсталациони кабли со врвен квалитет. Кабелко Мак, Куманово. Е, мајсторе, бе, свети унутра, еј! Во комплекс Етно Село, тотално уживање во оригиналните етно специјалитети и релаксиран амбиент видливо симбиотичен со живописната природа. Во Етно Гарден, гламурозни венчавки и свадбени веселби како од најубавите приказни, ускладени со фантастична комбинација на комплетни услуги за незаборавни спомени. Комплекс Етно Село. Посебно добри, на свој начин. Арис де Грас, сега во две нови верзии, под контрола на италијански технолози. Двица другари, стално се дружиле, седи во кафану, запиев го, ајде, живееле, едно време било весело, муабети, ја, ово, оно, идеш тамо, идеш овамо, и ја, тој работо, овој работо, едно време еден се растужи. Падне му тука, он вика: „Де бе, што се растужи?“ „Абе, како што, текна ми на моју жену, покојно, што да ти кажам.“ „Абе, добро, она стварно жена беше добра, ама одамна беше, што сега, вика, толку се натужи за њу?“ „Е, што, текна ми на њојни последњи зборови што беа и натужи се.“ „Е, што де кажа толку тешко последњо?“ „Идиоте, тргни га тој пиштољ, не у мене, не! Не!“ Бре, колку ми е напорно и овакој, бе, још фалеше тие смене да ги уведе, мајко. Сак читам. Ово е немогуће. Што? Знаеш што пишуе? Што? Ајкула живела на земју 3 милиона години. Па како е тој могуће, бе, другарче, бе? Па земја е стара само 2021 година. Абе, ти си немогућ. Како е могуће? Па оно стварно земја е стара само 2021 година. Ама ајкуле не живи на земју, бе. У воду живи. Е, тој не размисли. Па не размисли. Јас затоа ти викам, нема ти што да размислуваш. Јас сам све размислија. Направија сам распоред и нема што да се секираш. И ти ќе идеш у смена како други и нема да се буниш. Јасно ли? Ништо не ми е јасно. Е, зашто сега, што не ти е јасно? Па не ми е јасно, бе. Вика се с мене, а не смене. Треба да кажеш ти ќе идеш с мене, а кој сака нека иде у смене. Кој му брани? И нема да иду с тебе, бе. Љут сам ти, неќу ни да ти зборувам. На мене? Зашто, бе, си ми љут? Зашто? Како можеше прошли пат у фирму пред сви вработени да кажеш дека сам идиот и дека ништо не разбирам? Леле, извини. Јас стварно кажав у фирму дека си идиот и дека ништо не разбираш, ама стварно не сам знае дека тој не смеем пред никога да го кажам. Ќе се помириш ли с мене? Не се миру с тебе. Е, па онда ќе идеш у смене. И еве за крај на емисијата и една информација поврзана со појавата на нешто што предизвика вистински земјотрес во фудбалскиот свет по најавата од најбогатите клубови во светот за формирање на сопствена Суперлига. Со свое соопштение експресно бргу реагира и неколку наши реномирани клубови како што се ФК Четирце, ФК Селце и ФК ЗИК или ти Земјоделско-индустриски комбинат, кои во изјавата децидно наведоа дека нема да земат учество во тоа ново натпреварување, секако осудувајќи го истото. Да. И нагласија дека сето тоа е поради фактот дека не би сакале нивните играчи да добијат забрана за настап на претстојното Европско првенство, доколку бидат повикани да ги бранат боите на Македонија. Злонамерните пак исто така се појавија со коментар дека сега ни е моментот и бидејќи е можно најдобрите светски фудбалери да не играат за своите репрезентации, ние на својот прв настап да го освоиме првенството. Смејте се вие, само се смејте. Ама некои мислеа дека и овие никогаш нема да ја освојат својата прва девојка, па на крај зема ја и се оженија. Е, ние немаме толкави амбиции, не. Драго ќе ни е ако ве освоивме само вас, што не гледате нас. Па поради тоа се надеваме дека ќе бидете со нас и следниот викенд. До тогаш, чао. Вистински земјотрес во фудбалскиот свет. Да, ми па после тој, за... Ја ќе иду с тебе, а не ја ќе иду с мене. И како го избуни га, сега и га заврте и га... А не, ја ќе иду с мене, само да кажа. Вика, за месец. За 6 месеца. За шест, за какав... Ти ќе идеш с мене, а не ќе... Месец дена моја фирма да работи, да га зема Мерцедес. Стара само 2021 година, мајко ли? Ајко ли бе? Ајко ли бе, ајко ли? Све тоа е комплексно или задави се. Иха! Боље нема. Ништо да не умееш да кажеш, бе, да бекнеш како што треба, Драгане. По најавата од Кад е земја стара само 20 и 2 до 3 години. Од 2 и полнолетна што ви на. Дали 18 има? Не сам аран, не сам. Иха, иха. Го објаснува особу која пати од...